Јас сум Катка Божиновска, родена сум и живеам во Тетово. Вработена сум во Државниот универзитет во Тетово на место советник. Во животот ме движи љубовта кон светите нешта, кон моето семејство, кон пријателите, заедницата, вистинските вредности и желбата да се помогне на луѓето. Во ваков корумпиран систем, луѓето, секој од нив има своја лична борба. Мојата борба беше за работното место. Во 2004 година ученичкиот дом при училишниот центар Моша Пијаде беше даден за потребите на Државниот универзитет во Тетово. Со тоа ние вработените останавме без работа. Мојата мотивација за влез во политиката е тоа што 35 години не водат нечесни и корумпирани политичари кои не мислат за доброто на народот. Мојата порака до нив е: Македонија е и после Групчин. Мојата кандидатура преку Левица е затоа што тие единствено застанаа зад идејата дека Македонците во Тетово треба да имаат свој градоначалник, да имаат избор. Се залагам за општина која што ќе има ред, мир и почит кон граѓаните. Моја главна цел како градоначалник на општина Тетово е да го вратам достоинството на овој град, да биде модерен, уреден, чист и зелен град, достоинствен за граѓаните кои живеат во него. Сакам правда и еднаквост, поддршка на жените во политиката и бизнисот, поддршка на младите и институции во служба на граѓаните. Верувам дека Тетово заслужува повеќе.